се одолговлекува од лугата на Советот на јавни обвинители околу надлежноста на специјалното јавно обвинителство за предметот Сопот. На прашањето кога ќе се одлучува дали овој случај ќе го земе тимот на Катица Јанева, председателот на Советот вели дека ќе се одлучува откако сите обвинители ќе добијат безбедносен сертификат, документ што се чека веќе со месеци. Потребни се безбедности сертификати од највисок степен, државна тајна, со таков степен на доверливост, и некои членови имат, јас имам и уште еден член, и во постапка е сега за издавање, значи одобрување на такви сертификати, и тоа во најскоро време ќе се одлучува. Тоа е само за Сопот или за другите? Секаде кај што ќе има потреба од презентирање на такви безбедности за било кој предмет. Како ќе постапи специјалното јавно обвинителство зависи од тоа дали Советот ќе се искаже до крајот на јуни, кога истекува рокот за покренување обвиненија. На почетокот од неделава, специјалната обвинителка Фатиме Фетај рече дека сведочењето на Рамадан Байрами, главниот сведок во предметот Сопот, е дадено со насилство извршено од припадници на МВР. И покрај застареност на гонење. Овие докази и фактите кои произлегува од нив имаат директни импликации врз постапката која се води пред Основниот суд Скопје 1 Скопје. И доколку предметот биде даден на наша надлежност, истите ќе ги презентираме пред судот, а доколку и ќе донесеме соодветна јавно обвинителска одлука. За Сопот се зборуваше во 25-та бомба објавена од СДСМ. Во телефонски разговор помеѓу екс-министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и екс-директорот на УБК Сашо Мијалков се слуша како тие признаваа дека за овој случај се затворени невини луѓе. Го има докажувано наши вест со чутек. Да, и немаше реално, значи и таму ние тоаш ги, мислам, знаеш, во принцип ја ако не се договориме нешто да им даваме, ништо не им давам, кој да дојде, ама реално се сеќавам и у книгата на наста не имаше нешто незаведено, баш што викаш со ќутек. Да. Не, значи немаше предмет таму, нешто пишуваше, они се бунеа, демек човеков го снемало тој што им бил како сведок за Сопот и после одеднаш човеков сам признава. Значи, они имаат укапано, имаат одлежано и сега ако се повлеше не нешто, они одлежали вака и така. Они одлежале. Во случајот Сопот, 11 лица од истоименото Кумановско село добија затворски казни за тероризам, односно дека во 2003-та поставиле мина на пат на која нагази џип на НАТО, при што загинаа полски војници и македонски државјани. Предметот беше вратен во Скопскиот кривичен суд, но се уште е без исход.